civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Цивил најастрого судува говорот на омраза, силно присутен во дел од предизборните кампањи и во јавната комуникација во изборен контекст. Особено се поприсутниот говор на омраза на социјалните мрежи алармантно подсетува дека е време да се стави крај на неказнивоста на говорот на омраза и говор што потикнува дела од омраза. Цивил ги повикува институциите пред се Државната изборна комисија и обвинителството, како и медиумите и целата македонска јавност, најостро да ги осудат и да ги отфрлат сите облици и изрази на говор на омраза во јавни настапи на поединци и групи, но и да се најде механизам тој да не станува вирален на социјалните мрежи. Мониторингот на Цивил утврди дека се употребува експлицитен говор на омраза на социјалните мрежи, дел од интернет порталите, како и за време на јавните настани што ги организираат политичките структури, што ги поддржуваат и промовираат своите кандидати за предвремените парламентарни избори. Пример на дело од омраза е вандализмот и јасните заканувачки пораки упатени кон Цивил. Седиштето на Цивил повторно е мета на вандализам со заканувачки навредливи пораки, односно панелот во дворчето зад седиштето на организацијата што се користи за состаноци и изјави за јавноста е турнат, а врз него е ставана лопата. Надписот со логото на организацијата и надписот «Слободна зона» веднаш под него се скинати, а пред вратата беа истурени отпадоци. На вратата со остар предмет е изгравиран зборот «Наци». Ова не е прв пат Цивил да биде мета на вакви напади со оглед дека низините представнички и представници се постојано под напад од националисти и радикали, па и од високи функционери на одредени политички партии и политички структури. Мониторингот на Цивил во последните неколку дена детектираше и над 50 случаи на говор на омраза во најголем дел на социјалните мрежи и интернет портали. Од нив ги одвојуваме следните случаи. Говор на омраза. Гласот за Заев е гласот за премиер. Лицето Никола Пејовски на Фейсбук шири говор на омраза. Тој објавува статус. Гласот на Зазаев и СДС е глас за албанец во заграда премиер. И па Чорба Македонче. Под неговиот статус има неколку коментари кои исто така продолжуваат со ширење на говорот на омраза по партиска, етничка и верска основа. На неговиот Фейсбук профил единствено може да се види дека е член и активист на ВМРО-ДПМНЕ. Говор на омраза, джабирци и шиптаришта мразат македонци до коска. Твитер профилот Денница ММ, очигледно лажен профил, е препон со твитови со експлицитен говор на омраза, високо изразен национализам, кој потикнува нетрпение од сите форми. Мониторинг тимот на Цивил, меѓу другите твитови со срамни содржини, забележува дека овој лажен профил, бот, се бави и со етничкото потекло на составот на тимовите на организацијата. Самиот наслов на објавениот случај посочува за кој член на организацијата се работи. Говор на омраза и закана за активистот Ненад Јовановиќ. На активистот Ненад Јовановиќ му се упатени јавни закани на Facebook страната «Налет да се сторите», дека нема да смее да излезе на улица, откако гостуваше на емисијата «Само вистина» на Канал 5, во која зборуваше дека лидерот на СДСМ, Зоран Заев, не погреши што стигна договор со Грција со кој се смени името на државата. Повеќе за овие случаи, прочитајте на civilmedia.mk и drejt.mk.